Сега спомена како нашето дете да има тројца родители, сакам да те прашам една работа која јас ја знам, а можеби ти ќе се запрашаш од каде ја знам, а ја ќе ти кажам во старт дека ти си ми ја кажала на едно друго интервју пред многу години. Добро. По прашање песната Месечи. Вели само си ти месечина под ова небо што ме покрива и така натаму. И всушност приказната е таква што кога вашиот син беше така, бил малечок, ти си му рекол, сине ти си сонце мое, а тој рекол, па мамо, ако сум ја сонце, ти си моја месечина. Да. И така е настаната стиховите. Така ли? Така е, многу точно. И тоа гарантираш дека си ми го кажала? Да. Ми текна, а сега ова не знам дали ти го имам кажано. Тука не застануваше приказната на Пако. Имаш уште, ама добро. Пако велеше, мама, види ја месечината. И јас трчам на балкон. А ја гледам си мен. Што мислиш, мама? Има ли таму луѓе? Па нема, сине, луѓе. Може би по некој космонаут од време на... И накрај, а Кока-кола? Така што, ама за него беше тоа поим. Дека е нешто многу далечно, а толку моќно. И за него беше тоа поим за љубов. Така се роди месечина. И никаде нема вкажано, осем тебе, да кажеме во тоа време, и сеќавам дека луѓето сами некако си ја сватија мојата приказна, дека е тоа една моја интимна приказна за моето дете.